Наместо училишно звонче, густ чат од подрумските простории го означи крајот на наставата за оваа работна недела на учениците од Скопското училиште Јана Москоменски. Пожарот почнал од подрумот и се вклучил училишниот аларм. Двајца од вработените кога ја отвориле запалената просторија вдишале чат, а погаснењето на пожарот им било дадено да вдишат кислород. Немале потешки последици, а немало повредени ниту ученици, ниту наставници, објаснува директорката на Коменски. Пожарот веднаш го изгасивме, вработените во училиштето со ПП апаратите, повеќе имаше дим, оган немаше толку многу, децата ги извадивме и евакуиравме во училишниот двор поради димот, повредени ученици нема, повредени вработени нема. И додека пожарот го гаснеа и вработените и пожарникарите, низ интернет медиумите се прошири бомба дека во школото имало експлозија и владеело хаос. Родителите испаничени од оваа вест доаѓаа да ги земат децата од школото. Тука дознава дека пожарот изгаснат, а децата се добро. И соседите на училиштето и директорката тврдат дека немало никаква експлозија. А по интервенцијата со ПП апаратите, вработените ги скршиле прозорците на пожарот за да го излуфтираат од чадот. Ниту експлозија, ниту па некој е повреден, се е во ред. Причините за пожарот засега се нагаѓаат. Едни велат било грејалка, други пукната цевка од парно, трети заборавен електричен апарат. Кримтехниката по извршениот увид во подрумот кој беше полн со вода од интервенцијата на пожарникарите, ќе каже зошто избувна огнот.